Швајцарскиот град Давос по 56-ти пат е домаќин на најголемиот економски форум, кој годинава го носи насловот Духот на диалогот. Председателот и извршниот директор на економскиот форум, Берге Бренде, го најави настанот во изјава за CNBC. Работиме во најсложената геополитичка околина од 1945 година наваму. Соработката е како вода, ако види дека е блокирана ќе најде други патишта, бидејќи соработка е потреба, а не луксус. Тој смета дека треба да се развијат нови форми на соработка кои што може да обезбедат функционални решенија. Според Берге, геоекономскиот конфликт, кој не е класична војна, но спаѓа во сегментот на специјални војни, е прогласена привремено за најголем ризик, дури и многу поголем од климатските ризици. Бренде во интервјуто за американската телевизија најави дека во Давос се враќа кинескиот председател Си Џинпинг, а покрај него во вторник ќе пристигне и Емануел Макрон, председателот на Франција, Урсула фон дер Лајен, председателката на Европската комисија, премиерот на Канада, а денес веќе во Швајцарија треба да е Фридрих Мерц, германскиот канцелар. Американскиот председател Доналд Трамп е најмаркантната личност која ќе се појави на економскиот форум, со што сигурно ќе го сврте меѓународното внимание. Прва тема на форумот би требало да биде Гренланд, данската покрајнина која Доналд Трамп сака да ја припои кон САД или во најмала рака да има целосна контрола врз истата. Во рамките на овој блок дискусии се очекуваат разговори за трговските тензии помеѓу САД и Кина, како и за новите модели на глобална трговија кои се повеќе се селективни отколку базирани на старите правила на Светската трговска организација. Впрочем, и заканата на Трамп за воведување санкции кон државите кои ја поддржуваат Данска го дава патоказот на тензиите кои ќе бидат присутни на форумот. Во контекст на форумот, ова прашање може да послужи како пример за така наречената геоекономска конфронтација, каде економските алатки се применуваат за остварување геополитички цели, еден од најнагласените ризици во анализите на форумот. Органите на Европската унија и европските лидери оценуваат дека заканите со нови царини кон Велика Британија, Данска, Франција, Германија и уште неколку европски земји кои застанаа зад Данска околу Гренланд ја покажуваат американската стратегија да користи економски притисок за геополитички цели, дури и кога тоа ја ризикува стабилноста на трансатлантските односи и може да доведе до ослабување на НАТО алијансата како главна политичко-безбедносна структура. Европа се поместува од проект за мир кон проект за војна, бидејќи безбедноста и одбраната стануваат централни за интеграцијата. Сега, кога најмногу ни требаат мигрантите и младите таленти, ние ги отежнуваме политиките за имиграција, што ги отежнува економските перспективи на развиените земји. Покрај геополитичките тензии на самитот ќе стане збор и за вештачката интелигенција, дигитализацијата на пазарот на труд, потоа економскиот раст и инвестициите во луѓето, а на крај би станало збор и за климата и одржливиот развој.